Ако сте платиле 300 евра за некој да ви ја сработи магистерската или некој евро повеќе за да ви го подготват докторскиот труд, може би вашето име и презиме ќе се најде над зидот на срамот. Министерката Јаневска во борба против плагиатизмот најави пуштање во употреба на нов софтвер на страницата за плагиати, за да се откријат препишаните трудови на оние магистерски трудови и докторати чија крајна верзија изгледа како да ги пишувал ученик. Бидејќи се зборува дека на факултети поминуваат трудови напишани во стил ученички пишувања, ќе ги објавуваме сите јавно. Мене ќе ми биде срам да ставам потпис на нешто што не вреди. Сите ќе бидат изложени на зидот на срамот, па сите што препишувале ќе бидат откриени, рече министерката на новогодишниот брифинг со новинарите. Со серијата нови закони за високото образование, измена ќе има и за професорите на универзитетите. Секој ќе биде должен да објавува одреден број на научни трудови. Ако не за да остане професор на секој 5 години, повторно ќе треба да полага за лиценца. Крајната цел на оваа мерка е да се зголеми бројот на научни трудови, услов кој е неопходен за некој универзитет да се приближи до Шангајска листа. За еден наш универзитет да биде меѓу најдобрите 1000, годишно треба да објавува 1200 научни трудови во списанија со импакт фактор. На УКИМ годишно се објавуваат од 300 до 500 трудови. Габриела Лескова, Сител телевизија.